Станува збор за проектот идејна виртуелна тродимензионална реконструкција на локалитетот Маркови кули на планината Водно, исто така познат како град Срнче. Целта на овој мултидисциплинарен проект беше да со примена на повеќе научни дисциплини со помош на геодетски методи или геоматички, помош на архитектонски методи и секако со сите до сега средства кои ги имавме археолошки на располагање, изготвиме виртуелна тродимензионална реконструкција. Имаме еден прекрасен археолошки локалитет во непосредна близина на Скопје, на само 4 километри од центарот се наоѓа овој локалитет Маркови кули Водно, локалитет, тоест град еден кој што е направен, изграден во околу 530 во 6 век и е стар околу 1500 години. Станува збор за тврдина со околу 350 метри на 90 метри обем и со кули високи по 15 на метри, нешто слично како Скопското кале. Со ова идејна виртуелна реконструкција Маркови кули, што како акроним било ИВР МКВ, би значало идеја, визија, реализација, МК Македонија, Водно. Значи, кога би станала реалност ова идејна виртуелна реконструкција и кога би навистина би осамнал археолошки локалитет со стотици, со векови наназад, кој што се наоѓа на неколку километри од центарот на Скопје, ќе биде примамлив како на една локација, локалитет кој што ќе промовира вредности на одржлив развој, не само од областа на воспитанието, образованието, културата, културното наследство, спортот, рекреацијата, екологијата и така натаму. Целиме ко тоа да овој проект од сега во оваа фаза кој што е подземја и невидлив и е виртуелен, во иднина постане реален, односно да се археолошки истражи и мислиме да и сметаме со сигурност дека еден убав бисер на градот Скопје и навистина заслужува поголем третман. Од друга страна да напоменаме на далечина од 3 километри од центарот, од плоштадот до локалитетот воздушна линија 3 километри, на патот спрема Средноводно кога се оди, блиско е до градот и има многу од кога би се истражил и промовирал вистински, би се отвориле многу можности благодарение од туристички аспект, едукативен аспект и слично. Да направиме археолошко истражување, комплетно да го истражиме, иако има археолошки истражувања од 75 до 80 година вршени, потоа во 2015-2020, меѓутоа еднашка да се направи целото ова и ќе биде од голем интерес за сите скопјани и за сите туристи кои што ќе доаѓаат во Скопје. Секој европски и светски град би посакал да има нешто слично вакво во негова близина. Би било прекрасен локалитет кој што ќе го посетуваат сите што ќе дојдат во Скопје, доколку не отидат таму, нема да видат ништо од Скопје. Токму тој локалитет е достапен на тие пешачки патеки. Голем дел од нас се фотографираат, уживаат во прекрасната гледка, буквално кога цело Скопје го имате на дланка, а при тоа не знаат дека тлото на кое што газате со векови старо, за жал нема ниту една информативна табла и патокази и така натаму. Сметаме дека сите од нашата област можеме да работиме многу, да и скупи, и аквадуктот, и да не сгрешам археолозите да ме караат и Скопското кали, и Маркови кули или Црнче, како што се нарекува, и Бадар во Маџари може да бидат навистина препознатливи места.